До распаѓањето на Југославија, македонскиот јазик и неговото кирилско писмо беа во службена употреба во општина Панчево, каде е укинат во 1991 година. Со основањето на Националниот совет започната е иницијатива за враќање на јазикот и писмото во службена употреба. 2008 година, со донесување на нов статут на град Панчево, македонскиот јазик воведен е во службена употреба во населеното место Јабука. На иницијатива на Националниот совет, преточена во предлог за промена на статутот на општина Пландиште, македонскиот јазик пред крај на 2012 година е воведен во службена употреба на територијата на цела општина, што брои некои 15 населени места и е прва локална самоуправа практично во светот, каде македонскиот јазик е во рамноправна положба во службена употреба вон Македонија. Со оваа одлука македонскиот јазик стана дел и од Европската повелба на регионални и малцински јазици. Во 2018 година, со усвојување на нов акционен план за националните малцинства во Србија, се стекнаа услови македонскиот јазик да се воведе во службена употреба и во населеното место Качарево. Кога е во прашање уписот на личните имиња и презимиња на македонски јазик во личните документи, припадниците на македонската националност, кои што се родени или живеат во било кој град во Србија, имаат право да ги запишат и на македонски јазик, без оглед на тоа дали е јазикот во службена употреба во нивните матични општини. Исто така може да се побара и упис во национална припадност во изводот на матичната книга на родените во било кое место во Република Србија.